Основното јавно обвинителство сумничи поранешен и актуелен директор на НЛБ, поранешен министер, адвокат, нотар и други лица и еден словенечки државјанин за злоупотреба на службената положба и перење пари. Се сумничат дека од 2006 до 2017 основале фирми, подигале кредити и пренесувале пари во Словенија и во австријски фирми, кои потоа биле инвестирани во основање на нови фирми и се купувал имот во Битола. Бизнисменот Сеат Кочан, прво осумничен во случајот Труст Нокеска во прединфарктна состојба, бил примен на клиниката за кардиологија, дознава нова од извори на клиниката. На Кочан му било направено стентирање, неговиот престој во клиниката се чува во најстрога тајност. Кочан бил пренесен во некој од апартманите на клиниката, а за него има отворено и медицинско досие во кое се регистрирани сите направени прегледи. Едуард Филипен, името на новиот премиер на Франција, новата влада ќе биде именувана утре. Председателот Емануел Макрон чекаше 10 дена од победата на изборите за да го именува премиерот и новата француска влада.